Počitovan premijer, gospodin Zoran Zaev, počitovan minister za zemljolovstvo, šumarstvo i vodostopanstvo, gospodin Arijanit Hođa, почитувани медиуми, почитувани присутни, пред се да се заблагодарам за интересот за оваа активност денеска, бидејќи како јавно предпријатијеве имаме и добри вести, освен оние пожари кои што поминаа во изминатиот период. Денеска овде е еден почеток на една поголема и сопфатна акција за пошумување, која што јавното предпријатие ќе спроведува заедно со владата, со огромна поддршка од владата, бидејќи и владата и јавното предпријатие се многу посветени на компонентата која што значи нега и заштита на шумите. Дополнително сакам да нагласам дека денеска пошумуваме со висококвалитетни садници од наше производство на место кое што е ерозивно и кое што ова пошумување ќе допринесе кон еве изградување на една подобра средина, ќе ги спречи природните непогоди кои што би можеле да се случат овде, а да не зборуваме и за понатаму за останатите екосистемски услуги во однос на климатските промени на средината кои што ги носи шумата и сите благодети кои што произлегуваат од неа. Само кратко би сакала да додадам како се вели, природата не ја наследуваме од нашите предци, туку ја поземуваме од нашите наследници. Затоа ние, заедно со владата и јавното предпријатие, ќе се трудиме во иднина да пошумуваме, да го надградиме сето она што еве беше изгубено во пожарите, меѓутоа и се она што е наша должност и наша обврска, да биде нашата татковина едно убаво место за живење со убава природа, како што доликува и како што секогаш била. Ви благодарам.